Власта ги обвинува родителите за собствената неспособност. Иако повеќе од 6 месеци учениците, родителите и наставниците ги помина во неизвестност, чекајќи прецизна стратегија за старт на новата учебна година, која се уште ја нема. За министерката Царовска, протоколите за физичка и онлайн настава биле донесени навремено. Сепак Царовска, вината ја фрли кај родителите. И сега е се јавно достапно и објавено на сите можни канали. Дополнително протоколите се објавуваат и во службен лист. И тоа е она кое што јас би сакала да ги замолам и медиумите и родителите да ги читаат материјалите, да се информираат за да може да донесат информирана одлука. И тоа е најважно во овој момент. Ако одлучат онлайн, има опција. Ако одлучат физичко присуство, исто така има опција. Незадоволни останаа и средношколците. Одлуката за комбинирана настава не ги задоволува нивните барања. Денеска предупредија дека остануваат две неисполнети од оние што на протест ги побараа. Сепак две барања останаа неодговорени. Првото барање е символично признавање на средношколците како рамноправни партнери во донесувањето одлуки. Одговорот на ова барање ќе го согледаме во иднина преку односот на институциите кон нас. Дали властите ќе користат инклузивен пристап? Средношколците и понатаму остануваат на ставот доколку не се воспостави комбинирана настава каква што бараат. Ке започнат со бойкот на онлайн наставата од 1 октомври.